Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Охрид ќе добие нов детски забавен парк. Пуштена во потреба патеката од каналот до Горица. Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски денеска во Охрид оствари средба со представниците на синдикатот, на работниците од управата, правосудните органи и Сдруженијата на граѓани на Република Македонија. Европска унија, Западен Балкан, инвестициски форум во Белград. Во тек е конкурсот за школа за млади лидери на председателот Ѓорги Иванов за 2017 година. Локалната самоуправа веднаш да превземе акција за целосно гаснење на депонијата во Струга, а владата да закаже вонредна седница. Ова се дел од барањата кажани на протестот во Струга. Заев во понеделник на прием во НАТО кај Столтенберг. Агенцијата Спутник пак повикувајќи се на собствени извори во Алијансата пишува дека Македонија следната година во НАТО со ново име. Учениците од основното училиште Григор Прличев добија еколошко катче поклон од Лајонс клуб од Десарети. Утре во Велес, во ликовниот салон ќе започне 54-то издание на манифестацијата Рацинови средби, сајм за вработување во Тетово. Ова се само дел од настаните кои што ги вработувавме денеска. Покрај нив избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Охрид ќе добие нов детски забавен парк. Форум за напредување на инвестицијската клима меѓу Европската унија и Западен Балкан. Силно не е време во Србија. Добар ден. Ова е првиот дневник на регионалната телевизија О2. Охрид ќе добие нов и најмодерен детски забавен парк. Содржините кои што ќе ги понуди ќе бидат посовремени и изработени од поквалитетни материјали. Ќе се наоѓа во градскиот парк и според локацијата ќе биде еден од најубавите паркови за деца. Охрид ќе добие нов детски забавен парк, ќе биде сместен во градскиот парк наспроти Домот на културата и ќе биде еден од најмодерните во државава. Информацијата до која ексклузивно дојде регионалната О2 телевизија ја потврди и првиот човек на Охрид, градоначалникот Никола Бакрачевски. Точно е информацијата, во моментов завршуваат оние финални подготовки веќе за поставување на ова детско игралиште и тоа ќе биде секако најсовременото и најубавото детско игралиште, кое што ќе има и најдобрата локација во градот, а тоа ќе биде од спротива на Домот на култура во градскиот парк и содржините кои што ќе ги понуди, ќе бидат малце посовремени и од подобри материјали изработени, кои што се надевам дека ќе го задоволат вкусот на сите дечина во градот Охрид, кои што ќе имаат можност токму во центарот на градот, заедно со своите родители, да дојдат да ги посетат, да уживаат во забавата и рекреацијата која ги нуди овој забавен парк. Детскиот забавен парк ќе биде отворен за сите охриѓани и гости и ќе биде нова понуда на градот за најмладите, кои што ќе можат да уживаат во можностите кои што ќе ги понуди овој забавен парк. Тие се вообичаени, би рекол, забавни паркови за деца или детски игралишта. Реквизитите ќе бидат поинакви од оние кои што ги гледаме на другите детски игралишта во градот Охрид. Подлогата ќе биде гумена, се разбира, за да може да биде соодветна за движење на децата и родителите и да не настануваат повреди при нивното движење, онолку колку што може. И секако естетски ќе биде многу добро изработен. Новиот детски парк, според градоначалникот, нема да биде голем како и останатите детски паркови кои што ги имаме во градот, но според локацијата и содржините, ќе биде најубавиот. Со пригодна свеченост и игра на децата од детската градинка Јасна Ристеска, денеска беше пуштена во потреба пешачко-рекреативната патека од каналот Студенчишта до Горица. Свечено пуштена во потреба атрактивната пешачко-рекреативна патека од каналот Студенчишта до Горица. Не криејќи го своето задоволство од реализацијата на овој проект во обраќањето пред присутните, градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека оваа патека одамна била потреба и барање на охриѓени. Знам дека секој од вас го искусил задоволството од пешачење, трчање, спортување, рекреирање на оваа патека, сето она што оваа рекреативна зона го нуди за граѓаните и верувам дека сите го делите моето чувство на задоволство. Истакна Бакрачевски. Конечно реализиравме еден крупен проект за граѓаните на Охрид, кој што одавна беше потребен и кој што одавна беше потреба и барање на граѓаните на Охрид. Бидејќи природата во Охрид многу дала,
или Бог дал многу и не штедел кога делел природа на градот Охрид. Меѓутоа, секако дека Бог ни дал и разум, ова природа адекватно да искористиме. Две години откако почнаја првите градежни активности на ова рекреативна зона или пешачка и велосипедска патека, откако почнаја се надзираат поедините сегменти онака како што ги градевме во фази, добиваме пофалби од граѓаните на цела Македонија, не само од граѓаните на Охрид. Градоначалникот потенцираше дека откако започнале градежните активности на оваа патека добивале пофелби од граѓаните од цела Македонија. Тоа, рече Бакрачевски, не исполнува и мотивира да продолжиме понатака во изградбата на вакви рекреативни зони, пешачки патеки за охриѓани и гостите, но и не обврзува и понатаму посветено и напорно да работиме на разобувањето на градот во сите негови делови и каде е можно, рече градоначалникот Бакрачевски. Ова е еден од проектите кој што го зацртавме уште на почеток на мандатот за изградба на пешачки рекреативни зони и плоштади, со кој што повторно ќе напоменам, сакавме да ги извадиме охријани надвор, да излезат онака како што некогаш излегувале на прошетки, на младети, да споделуваат искуства, животни искуства, да споделуваат и добри и лоши работи, заедно да се помагаат, да шират позитивна енергија од која што ќе произлезат многу креативни идеи и проекти кои што ние понатака ќе ги реализираме. Инако патеката е долга, 1390 метри, а широка 12 метри, со две патеки за велосипеди и ролери, а посредината е хортикултурно уредена и осветлена. По целата должина има и скейт парк и фитнес зона, а наскоро се очекува изградба на ново детско игралиште. Вредноста на целиот проект изнесува 41 116 880 денари, од кои 14 милиони денари се обезбедени преку ИПА програмата за прекогранична соработка со соседна Грција. Подобрување на условите за работа на вработените во јавната администрација, но и подобрување на услугата од јавната администрација беа главните теми на кои што се разговараше на одржаната средба на Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски со представниците на синдикатот, на работниците од управата, правосудните органи и Сдруженијата на граѓани на Република Македонија. Остварена средба на Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски со представниците на Синдикатот на работодавците од управата, правосудните органи и Сдруженија на граѓани на Република Македонија. Председателот на Синдикатот Пецо Груевски истакна дека главните забелешки се однесуваат на Законот за административни службеници. Со Закон за административни службеници е суспендирано колективното договарање и ние не можеме и со ваков текст ако остане не можеме да ги уредуваме правата на работниците со колективен договор бидејќи е ограничено иако во законот стои таква одредба. Враќање на работното време со почеток од 7 часот и флексибилно работно време, правото на наградување и казнување да не е рестриктивно, се само дел од промените кои ќе се бараат, додаде Груевски. Министерот Манчевски истакна дека еден аспект од оваа средба е да се подобрат условите во кои работат вработените во јавната администрација. Овој состанок очекувам да биде почеток на овие разговори со цел да дојдеме до едно заедничко решение. Значи, ние нема да наметнуваме ништо од наша страна, што тоа нема да биде прифатливо за вработените во јавната администрација. Друг аспект е да заедно работиме на подобрување на ефикасноста на јавната администрација, односно граѓаните да бидат многу позадоволни за услугите кои што ги добиваат од јавната администрација. Манчевски додаде дека од следната недела ќе започнат и консултациите за стратегијата за реформа на јавната администрација со сите засегнати чинители со цел побрзо да се заврши истата и да се имплементира. Форум за унапредување на инвестициската клима помеѓу Европска унија и Западен Балкан се одржува денеска во Белград во организација на Генералниот директорат за проширување со на Европската комисија. Форумот го отвори Европскиот комесар Јоханес Хан, министерот за економија на Албанија, Милва Економи и председателот на Сојузот на стопански комори на Македонија Даниела Арсовска. Целта на форумот е да ја истакне важноста на координацијата на економските политики за унапредување на економскиот и општествен напредок во стратегијата на проширување на Европската унија. Конференцијата се одржува две недели по годишниот економски и финансиски диалог на Европската унија
Македонија со земјите на Западен Балкан и Турција во Брисел. Она за кое што дискутираме денеска е за странските и домашните инвестиции во Република Македонија. Меѓутоа и со особено значајните теми кои што треба да се преиспитаат, односно да се донесат соодветни мерки, а тоа е за оние забелешки кои што ги имаше всушност Европската комисија во делот на структурните реформи, а тоа е брзата промена на законите, регулирањето на неформалниот сектор во Република Македонија, консултирање со сите засегнати страни што се однесува во регулацијата на легислативата и така натаму, и доста работи, особено пристапот до финансии за малите и средните предпријатија, кои што сметаме дека нели нормално Република Македонија може да ги достигне и кои што се зацртани цели, меѓутоа и не би требало да бидат пречка, барем што се однесува во неформален дел за пристапување во Европската унија. Она кое што е најважно е следење на оние структурни реформи, односно и на мерките кои што се препорачани за корегирање во секоја од државите, бидејќи има нели посебни препораки, има посебни мерки кои што треба да се спроведат. Тоа би бил клучот за конечно интегрирање на Република Македонија како и останатите земји од Западен Балкан во Европската унија и нормално во тој европски единствен пазар. Отек е конкурсот за осмата поред меѓународна обука за млади лидери што под покровителство на председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов ќе се одржи во Охрид од 20 август до 1 септември. Во тек е конкурсот за школата за млади лидери на председателот Ѓорѓе Иванов за 2017 година. Програмата е наменета за млади луѓе со завршено високо образование кои што имаат желба преку нивните лидерски вештини да придонесат за позитивен развој на општеството и околината во која што живеат и работат. Како што се наведува во објавениот конкурс, програмата на школата опфаќа предавање и практични вежби за лидерство со еминентни предавачи од земјава и странство, а наставата се одвива на македонски и на англиски јазик. На конкурсот, што е отворен до 12 јуни, може да учествуваат сите млади од Република Македонија, наши селеници што живеат во странство. Условите за конкурирање предвидуваат апликантите да имаат одлично познавање на англиски јазик, да имаат просек еднаков или поголем од 8,5 на постдипломски студии, а работното искуство од минимум една година ќе се смета за предност. Апликацијата што треба да се достави до кабинетот на председателот на Република Македонија треба да содржи биографија, кратко мотивациско писмо, копија од уверение за положени испити, потврда за напреден степен на познавање на англиски јазик и две препораки. Школата за млади лидери за прв пат беше организирана кон крајот на август 2010 година во Охрид. Во изминатите 7 години на неа учествува околу 280 млади луѓе со различна академска и професионална определба. Локалната самоуправа веднаш да превземе акција за целосно гаснење на струшката депонија, а владата и ресорните министерства да закажат вонредна седница на која што ќе се разговара за решавање на проблемот со депонијата во Струга. Побараа стружани на протестниот марш кој што почна од пливалиште, а заврши со кратка блокада на магистралниот пат за Кјафасан на кружниот тек на влезот од Струга. Протестен марш на стружани против загадувањето од депонијата. Григорија Кјатовски, представник на граѓанската иницијатива Доста, посочи дека чадот кој речиси два месеци ги труе стружани е поради внатрешното горење на депонијата, што според него се решава доколку се има желба. Во понеделникот поднесовме официјални барања до локалната самоуправа, до владата и надлежните министри, додава Кјатовски. Бараме владата подитно да закаже вонредна седница, каде ќе дискутира за проблемот кој што го имаат стружани, бидејќи не сме малку, на таа владина седница. Да се формира работно тело од представници и експерти на Министерството за животна средина, Министерството за екологија и представник од Инспекторатот за животна средина на Општина Струга. Тоа работно тело, врз основа на анализи, да излезе со предлог локации за идно одлагање на отпадот во Општина Струга, се до формирање на регионалните депони. Како основен критериум за предлог локацијата на депонијата бараат да има минимално влијание врз здравјето на луѓето и животната средина. Упатуваме апел за што побрзо формирање на регионалните депонии, додаде Кјатовски. Граѓаните порачаат дека крајно време да се почне со барање на правата за заштита на здравјето, бидејќи како што наведуваат податоците за Струга, е дека драстично е зголемен бројот на лица со малигни заболувања. Помислите на заболен од рак во ваша фамилија, близок, сограѓанин, комшија, пријател,
а и да помислите на оние што починале од рак, на бели дробов или на било што на телото, било каква болест, затоа што е докажано дека овие честички кои кружат во воздухот од изгорениот отпад, директно влегуваат преку крвотокот во нашето тело. Помислите на тие луѓе што сте ги изгубиле или што се на пат да ги изгубите. Инаку за подсетување, проблемот со дивата депонија беше актуализиран за време на великденските празници, кога беше големото спалување. Од тогаш скоро два месеци постојано гори гучат и непријатна миризба се шири низ градот. Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев во понеделник 12 јуни освен во Европската комисија ќе има приеми во седиштето на Северноатлантската алијанса. Премиерот Зоран Заев во понеделникот ќе оствари средба со генералниот секретар Јенс Столтенберг. Покрај со Столтенберг, премиерот ќе се сретни со високата представничка на Европската унија Федерика Могерини и еврокомесарот за преговори за проширување Јоханес Хан. Според најавите од алијансата, Заев на средбата со секретарот на најголемата војнополитичка организација на светот се очекува да биде придружувани од новата министерка за одбрана Радмила Шекеринска, како и од шефот на македонската дипломатија Никола Димитров. На овој состанок премиерот Заев ќе може да го постави барањето до НАТО што неодамна го пласираше како идеја во јавноста, а тоа е да се возможи прием на Република Македонија во алијансата под привремената референца поранешна Југословенска Република Македонија, со оглед на тоа што земјата од 2008 година ќе има исполнети условите за членство во НАТО, но поради блокада на Грција заради уставното име на Македонија, истото не може да се оствари. Средбата Заев Столтенберг се очекува некаде околу пладне во седиштето на алијансата, а по нејзиното завршување е предвидена пресконференција на македонскиот премиер и првиот човек на НАТО. НАТО планира до пролета 2018 година да ја прими Македонија како полноправна членка, тврди агенцијата Спутник, повикувајќи се на собствени извори во алијансата. Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг планира до средината на јули да го посети Скопје и да разговара со тамошните власти. Целта е до пролета следната година оваа земја да биде примена во Северноатлантскиот пакт, изјавил неименуваниот соговорник на Спутник. Според истиот извор, Соединетите американски држави активно работат на истата задача. Вчера американскиот амбасадор во Скопје се сретна со министера за одбрана на Македонија и разговараа на истата тема. Вашингтон го повикува Скопје да направи одстапки и според се таму подготвени се и на такво нешто, изјавил изворот. Утре во Велес, во ликовниот салон, ќе започне 54-то издание на манифестацијата Рацинови средби. На манифестацијата ќе бидат доделени наградите, антологија на болката и напиши љубов во 140 карактери, а во нивна чест ќе се реализира и традиционалниот поетски митинг. Со отворање на изложбата Грнчарски средби во ликовниот салон, ќе започне 54-то издание на манифестацијата Рацинови средби на 9 јуни. На спомен костурницата предвидена е беседа за Рацин, положување цвеќе и уметнички перформанс «Бесмртна», информира Васил Зафирчев. Веќе во 21:30 часот ќе следува свеченото затворање на Рациновите средби, 54-ти поред, со уметничкиот перформанс «Азбучарање по Рацин» втор дел, на кој што ќе учествуваат актерите Кети Борисовски, Жарко Спасовски, пеачите Орхидеја Дукова и Мики Секуловски и Советот на млади на Обштина Велес. На истото очекуваме да има поздравно обраќање и градоначалникот на Велес, господинот Славчо Чадиев. Манифестацијата ќе продолжи на 10 јуни на малата сцена на Велешкиот театар во 11 часот, каде ќе биде промовирана наградената стихозбирка антологија на болката, додека во 20 часот на истата локација ќе настапат учениците на рецитаторскиот конкурс, при што ќе бидат доделени и наградите. Затворањето е предвидено во 21 часот и 30 минути во големата сала на театарот. Свечено ќе бидат доделени Рациновото и почесното Рациново признание, ќе ги проследиме и портретите на добитниците, во нивна чест концерт ќе одржи светски познатиот македонски пианист Дино Имери. На ова ќе му предходи вториот дел од уметничкиот перформанс «Азбучарање по Рацин», на кој учество ќе земат актери од Велешкиот театар, Орхидеја Дукова, Мики Секуловски и Советот на млади на Општина Велес.
да се поттикнат невработените активно да бараат работа, но и да се олесни пристапот до приватните компании кои што имаат слободни работни места. Ова беше целта на денешниот сајм за вработување кој се одржа во Тетово во организација на Агенцијата за вработување на Република Македонија. На штандовите од компаниите, посетителите на сајмот имаа можност да ги добијат потребните информации. 30 компании беа дел од сајмот за вработување во Тетово во организација на Агенцијата за вработување на Република Македонија. Целта на сајмот е активните баратели на работа од близу да се запознаат со работодавачите и да аплицираат на слободните работни места. Во рамки на сајмот беа презентирани и активните мерки за вработување и поддршка на бизнис секторот, кои во моментов ги нуди агенцијата. Почнавме од 18 мај во Скопје, продолжувавме низ некои поголеми градови во државата. Сега денеска сме во Тетово и се надевам дека многу луѓе невработени, посебно тие ќе го посетат овој сајм, бидејќи е одлична можност да доаѓа до директна средба меѓу работодавачот и тие што барат работа. Сите невработени лица кои што не успеале во овој момент да се изјаснат по нашите определени услови кои што ги нуди Агенцијата за вработување со тип на посредувања или активни вработувања преку активните мерки и програми, овозможивме директен пристап на нив, директен пристап до фирмите и веќе директно да можат со своји CV-а да учествуваат на сајмот на вработување. Инаку можеме да кажеме дека оваа година имаме особен интерес за активните мерки и програми, посебно во активната мерка самообработување, па така мораме да повториме, веќе нашите клиенти знаат дека до 16.8. тече активната мерка самообработување, грантови средства кои што работиме со UNDP и ги каниме сите невработени лица кои што имаат своја определена бизнес идеја, ги каниме во нашите работни клубови да аплицираат и едноставно некаде во септември ги очекуваме повториот оглас отварањата на новите фирми. На штандовите од компаниите граѓаните имаа можност да ги добијат информациите за потребните кадри и процесот на вработување. Сајамот е доволно посетен, има заинтересираност, како нашата струка нуди, перспективна е, нуди поволности за вработување и за работа и доволна за работувачка за живот. Секој кандидат што има добро познавање на странските јазици, секој кандидат што има добро познавање на компјутерско познавање, значи Microsoft Excel, Word и така натаму, плюс кандидатите кои имат занаетчиите со специфично работно искуство, значи клима, уреди, одржување на различити уреди, слободно може да аплицират кај нас и после ние ќе ги имаме во наша датабаза и кој имаме барање знаков профил на кандидати, ние ги каниме на разговор, па после следи постапката понатака, значи за да се најде баш адекватниот кандидат. Во рамки на сајмот за вработување во Тетово беше одржан и форум со работодавачите, како и инфосредби со млади лица. Секторот за внатрешни работи од Охрид поднесе кривична пријава против 25-годишниот АД од Охрид поради постоење на основи на сомнение за сторено кривично дело за загрозување со опасно орудие при караница или тепачка. На 6. мај 2015 година, околу 1:20, 25-годишниот АД дошол во пекарата Лихни дослоцирана во Трговскиот центар Амам и барал од продавачките нешто за јадење без да плати. Еден од вработените кој што работел внатре во пекарата, откако тоа го видел, се јавил на својот татко, ДФ, 42-годишен, пошто тој веднаш тргнал кон пекарата, но бил пресретнат од пријавениот кој што во раката држел нож, почнал да вика на висок тон и да му патува закани и навреди, затоа што наводно продавачките во покарата не му давале јадење. ДФ се обидел да го смири, пошто тој го ставил ножот во џеб, но во еден момент со тупаница го удрил по лицето, пошто побегнал. ДФ се упатил во медицинскиот центар заради укажување на лекарска помош, пошто настанот го пријавил во полиција. Во дневникот на ОДВ почитување следува временската прогноза.
Во Македонија времето денес комерено облачно со сончеви периоди, а попладне намалување на облачност и претежно сончево време со појава на локална облачност. Во крајните западни и југозападни предели, како и во источните и североисточните предели, развојна нестабилноста која што ќе услови врнежиот дожд. Во текот на денот ќе дува засилен северозападен североисточен ветер кој што ќе достигне брзина до 35 км на час. Минималната температура од 10 до 19, а максималните дневни од 19 до 29 степени. Индексот има вредност 6. Во петок, денот ќе го започнеме со посвежо утро. Температури од 5 до 14 степени. Во текот на денот ќе биде претежно сончево и топло време со дневна температура, која што ќе биде во пораст и ќе се движи од 21 до 31 степен. Сончево и топло ќе биде во сабота со минимални температури од 6 до 15 степени, додека пак максималните од 24 до 34 степени. Во недела во Македонија ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност и максимални температури кои што ќе бидат во паѓање и ќе достигнат до 22 односно до 32 степени. Во понеделник сончево и топло време со продолжување на трендот на благо паѓање на температурите. Утринските од 7 до 16, додека па дневните од 20 до 30 степени. Почитувани на регионалната телевизија, од ва го следевте првото издание на Дневникот. Ви благодариме за вниманието и се разбира, останете понатака на овој канал. Имајте пријатно попладне со програмата на Од ва.